Завчера попладне во семејната куќа во село Ебеплија, Штипско, поради нарушени семејни односи, лицето со иницијали ШМ на возраст од 35 години, од огнено оружје кое го поседувал без одобрение, испукал неколку истрели кон неговиот брат КМ на возраст од 31 година, при што му нанел прострелна рана во пределот на десната надлактица. Повредениот со возило на итна медицинска помош бил префрлен во клиничката болница во Штип, каде е задржан на лекување. Секторот за внатрешни работи во Штип веднаш почна со интензивните мерки за целосно расчистување на случајот. Оттаму информираат дека напаѓачот е трикратниот убиец, 35-годишниот Шефаит Мустафа, кој пред 16 години во село Црвулево со ловџиска пушка застрела три невини лица и повреди двајца жители, пошто Шефаит беше осуден на 20-годишна затворска казна. Од затвор излегол пред околу година и пол, но после завчерашниот инцидент беше во бегство се до утринава, кога сам се предал на полицијата. Од полицијата најавуваат детали за случајот во текот на утрешниот ден.